почитувани новинари, почитувани медиуми. Како одговорна партија, продолжуваме да работиме на мерки и политики кои имаат за цел да обезбедат реален економски раст и раст на платите во сите сектори. Бројни параметри покажуваат дека економијата е активна и се движи во добар правец. Потврда за тоа е податокот дека оваа година имаме последователно два квартали поред со раст на бруто домашниот производ и тоа над 3%. Ова ја потврдува успешноста на економските мерки кои даваат реални резултати. Со ребалансот на буџетот за 2019 година 400 милиони денари се обезбедуваат за субвенционирање на придонесите за предпријатијата кои ќе ги зголемат платите на своите вработени за 100 евра или 6000 денари. Со оваа мерка, освен раст на платите, ќе се влијае и на сузбивање на сивата економија и давање плати во плико како нешто кое се случувало во минатото. Тоа директно ќе влијае на зголемување на приливот на средства во пензискиот фонд. Трендот на раст на платите продолжува и натаму. Просечната месечна нето плата во првото полугодие на 2019 година е повисока за 3,5%. Веќе од септември платата ќе биде зголемена за 5% во јавната администрација, во здравството, во образованието, во градинките, во полицијата, културата, одбраната, судството. Покрај повисоки плати, обезбедуваме и поголема поддршка за отворање на нови работни места. За таа цел, со ребалансот обезбедени се дополнителни 200 милиони денари за активните политики и мерки за поддршка на вработувањата. Отворањето на нови и подобро платени работни места ја намалија невработеноста на рекордно ниски 17,8%. Градиме економија што отвора шанса за сите. Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и владата која ја предводи продолжуваат со домаќинско раководење на финансиите и реализација на мерки и политики што обезбедуваат повеќе пари и повисок животен стандард за сите граѓани. Ви благодарам.